Добар ден и од мене во овој последен дел од денешното издание на Отворената програм, кој што го посветуваме на лицата со посебни потреби. Имено вчера, 3 декември, беше светскиот ден на лицата со посебни потреби, а токму овој ден го искористија институциите, пред се владата, која што ги отвори своите врати и на лицата со попречености во развојот. Околу 30-тина деца ја посетија владата заедно со премиерот Зоран Заев, но и со министерката за труд и социјална политика Мила Царовска. Тој посочи дека на овој начин директно ќе ги слушне проблемите и потребите на оваа категорија ранливи граѓани, дека, како што потенцираше премиерот Заев, за жал лицата со попречености со години наназад непотребно беа на маргините. Но вчера исто така во Струмица се одржаја една модна ревија на јавните познати лично со децата со Даунов синдром од Сдруженијето Вера. Покрај многуте јавни личности, таму беше и сопругата на премиерот Зорица Заева. Меѓу познатите личности, Благица Калева, новинарот Ване Трајков, фотографот Сречко Гунчев и фолка звездата Ленче Кукич, која всушност ја имаме во продолжение телефонски, ни се јавува да не ги кажа впечатоците од синокешниот настан. Добар ден, Ленче, ако се слушаме, кажи ми какви импресии носиш од модната ревија вчера? Добар ден, поздрав до сите гледачи на емисијата Бубе. Јас во моментот да ви кажам, право се наѓам на пазарување во Струмица, но сепак ние сме секогаш тука за гледачите, нели, да ги пренесам импресиите што ги доживеавме сите ние учесници во вчерашната ситуација што се случи, баш да ви кажам, прекрасно збиднување што треба повеќе денови тоа, не само тој ден како што е, нели, 3 декември, како што и ти рече, меѓународниот ден на лицата со попреченост. Тоа треба да се случува секој ден и тие прекрасни дечиња што вчера беа продефилираа на модната писта заедно со нас, мислам, оваа чувство не се раскажува, значи треба сите да го доживеат. Многу среќни лица, многу среќни деца. Прекрасно. Така. Ние можеме во продолжение да ги видиме инсертите од синокешниот настан. Предпоставувам дека дечињата со Даунов синдром беа премногу возбудени, а со самото тоа што беа помеѓу познатите личности. Да, тоа плюс, нели, беше едно пријатно доживување и за нас, а мислам и за нив, бидејќи ова беше не секојдневно случување. И за нив, дека беа, нели, прекрасни облечени, па за нас и ние сме, нели, за нив јавни личности, и така им беше чудно што еве сме тука со нив, беше некако, не знам, дури немам зборови како тоа да го опишам. Така. Која е пораката што ете се испрати од овој настан? Па како што и другите гости кои што бевме, нели, на ова збиднување, пораката беше иста. Значи, не треба да ги делиме луѓето, нели, во никој случај, треба само да ја гледаме нивната способност, а не попреченост. И мислам дека ние сите луѓе од ова општество треба да сме секој ден со нив и да помагаме во било кој случај и да ги вметнеме во сите наши збиднувања. Така. Ленче, ти благодарам. Извини што ета вака, додека пазаруваш, ти влетавме телефонски. Благодарно за издвоеното време и за споделување на впечатоците од вчерашниот многу важен настан на 3 декември, да, денот, светскиот ден на лицата со попреченост. Да, што реков, значи, за нас не представува никаков проблем секогаш тука за граѓаните во секое време. Така. А на сите гледачи, еве, да им посакаме убав ден денес, да уживаат во убавите моменти. Благодарам, Ленче, исто така и ние ти посакуваме убав ден, а те очекуваме некаде пред нова година повторно да не бидеш дел од отворената програма. Всушност секако ви благодарам и вам, убав ден и во секое време секогаш тука за вас. Благодарам. Се слушаме, се гледаме, Ленче, наскоро. А ете, почитувани гледачи, бидејќи вчера беше 3 декември, светскиот ден на лицата со посебни потреби, ние отвараме една многу битна тема, дали само еден ден овие луѓе заслужуваат во годината, докада сме ние како општество, дали им подадовме рака на лицата со посебни потреби или се уште знаеме да ја свртиме главата кога станува збор, кога ќе ги сретнеме овие
овие личности. Има ли Македонија стратегија за лицата со посебни потреби? Во овој дел од студијата десно од мене имам двајца гости со кои што ќе разговараме токму на оваа тема, но се разбира, ве очекувам и вам, почитувани гледачи, и вас, почитувани гледачи, да ни се јавите и да ни го раскажете своето искуство. А сега ќе седнам тука да ги представам и моите гости. Професорот од Институтот за дефектологија, професор доктор Владимир Трајковски, кој што воедно и председател на Македонското научно здружение за аутизам. Добре дојдовте во отворената програма. И Игор Јадровски, правен советник во Хелсинскиот комитет. Добре дојдовте во отворената програма. Еве, уште на самиот почеток, какви се вашите искуства? Ете, 17 години колку што постои Македонското научно здружение за аутизам. Истражувањата и што ги направи Хелсинскиот комитет, што велат низ годиниве? Вродија ли со плод кампањите во однос на инклузивност и прифаќањето на оваа категорија граѓани? Па, еве, како што гледате од вчерашниот настан, има некои плодови во последните неколку години. Целото наше действување како невладин сектор, а и секако и како, би рекол, како највисока образовна институција, Институтот за дефектологија, од кај што доаѓам, ние секојдневно работиме со оваа проблематика, така што на 3 декември, исто како и секој ден, сметаме дека ова што го дадовте во прилогот, тоа се позитивни исчекори, да за прв пат, колку што јас се сеќавам, да лица со инвалидност и лица со попреченост да бидат гости во владата. Тоа е добар сигнал од страна на премиерот. И се надевам дека ресорните министерства и министерката за труд, господијата Мила Царовска, мислам дека со вчерашниот потек направија доста. Ние како здружение континуирано работиме за подигнување на свесноста. Повеќе работиме со лицата со аутистичен спектр за нарушување, но имаме одлична соработка еве и со здружението Вера од Струмица, каде што на пример јас пред 4 години имав одржано предавање на меѓународниот ден на лицата со Даун синдром токму во општината, во зградата на општината во Струмица, и со председателката на тоа здружение имаме една одлична соработка. Сметаме дека стануваат повидливи, но треба уште многу да се работи. И се надевам дека во текот на емисијава ќе ги допреме сите оние точки кои што се поспецифични за оваа ранлива категорија на популација. Игор, какви се вашите искуства? Па, да, јас би се надоврзал на професорот. Значи, како што истакна, има позитивни вибраци, има позитивни чекори кои што навестуваат некаква поголема инклузија и вклученост на лицата со попреченост во обштеството. Меѓутоа, мислам дека прашањето е премногу комплицирано да можеме да даеме едноставен одговор да или не се вклучени или не се, зависи од многу предуслови. Најпрвино односење на политики кои што ќе се соодветствуваат со нивните потреби, нивна вклученост во носењето на ваквите политики, вклученост или на нивните семејства, имплементација, практична примена на она што е на хартија напишано, и подигање на свеста. Кога говорам за подигање на свеста, сметам дека треба се подигне свеста кај општата популација, значи јавноста, подигање на свеста кај самите лица за нивните права и подигање на свеста кај нивните семејства. Кога сето ова ќе биде исполнето како предуслов, можеме да говориме за комплетна инклузија на лицава. Ако треба кратко одговор да дадам, мислам дека се уште, иако има позитивни навестувања, се уште не се целосно вклучени и остануваат една од категориите кои што се на маргините на општеството и една од најисклучените категории. Во однос на кампањите, она што може да го направи граѓанскиот сектор, тоа е секако подигање на свеста. Кампањите кои што ние ги спроведуваме, особено во последнава година и неколку месеци кога поинтензивно и посистемски организирано работиме со лицата со посебни потреби, можам да кажам дека вродуваат со плод, за судејќи од, да кажеме, заинтересираноста на општата јавност за настаните кои што ги организираме, ширењето на видеокампањите и видеоматериалите кои што ги имаме, вклученоста на институциите кои ги каниме на настаните кои што ги имаме, соработката одлична со институтот која што ја имаме. Можам да кажам дека има позитивни чекори, меѓутоа ќе повторам, значи треба уште многу работа за да кажеме дека овие лица се целосно вклучени во општеството. Оно што мене ме интересира, свеста на општеството, значи свеста на луѓето. До каде е сиве овие години и сиве овие истражувања што се прават? Па ако можам јас да почнам, значи имавме една истражување кое што се
однесуваше на лицата со физичко, т.е. две истражувања на политики на јавна свеста за лица со физичка интелектуална попреченост. Едно од истражувањата при вршење на анкети и испитувања покажа дека 80% од анкетираните лица се изјасниле негативно дали би сакале нивните деца во инклузивното образование да учат со ученичи кои што има попреченост. Тоа значи дека свеста на граѓаните се уште не е на доволно високо ниво, или од друга страна па и свеста на институциите, да кажеме, еве комисијата за заштита од дискриминација како тело нееднаквост кое што треба да биде во првите борбени редови бранеки во принципот на еднаквост и на недискриминација. Во последниве 5 години, зборам од 2011-2016, има примерно преку 40 представки за потенцијална дискриминација врз основа на попреченост. Тоа е еден број кој што кажа дека, значи, 8 до 10 лица се обраќаат до комисијата, има донесено само 3 позитивни мислења. Тоа значи дека од една страна проблемот е и кај институциите, но од друга страна и јавноста како таква има прилично ниска свест. Професоре, многу често, ете особено откако се социјалните мрежи актуелни, да, читаме дека родителите се тие всушност, ете и тоа истражување покажало дека родителите се тие кои што имаат негативен став кон децата со попреченост или лицата со посебни потреби, меѓутоа децата се тие па што ги прифаќаат, тие се сепак искрени. Што мислите, постои ли и покрај желбата на родителите, постои ли грешка кај тие родители што по секоја цена може би сакаат да го вклучат своето дете во училиштето, во обштеството? Па, апсолутно би се согласил со колегата Игор од Хелсиншкиот комитет. Еве, во однос на подигнањето на јавната свеста, подоцна ќе ви одговорам на прашањето и самите овие истражувања што ги прави Хелсиншкиот комитет во последната година и нешто, одат во насока и, да речеме, канцеларијата на Народниот правобранител, во насока на поддршка на нашите истражувања што ги правиме ние како асоциација и ние како институт за дефектологија. Родителите, инклузија да, и особено инклузија на полесните случаи, но не можете секогаш да направите инклузија како што е тоа тотална инклузија, например, беше во Италија, па подоцна испитувањата, истражувањата покажа дека и тоа не е баш во ред, затоа што ако вие направите инклузија на дете кое што има аутистичен спектар со нарушување, кое што е проследено со тешка интелектуална попреченост, а при тоа во училиштето нема ниту дефектолог, нема ниту асистент за придружба во тоа дете, наставниците кои што не се обучени за работа со деца со аутизам, нема да можат да му ги понудат сите потребни методи во работата за настава. И во тоа насока, понекогаш одреден, сега не би сакал да генерализирам, но одреден број од родителите, мислам дека прават грешка кога по секоја цена настојуваат детето, колку и да е тоа, да има, да речеме, аутизмот оди со лесна форма, средно тешка, умерена и со тешка форма. Децата со аутизам, кои што се со тешка форма, во ваква ситуација, со вакви училишта, не можат да бидат инклузирани и тогаш треба да се едуцираат родителите, дека не смеат да постапуваат во секоја цена, затоа што законот им дава на нив право они да одлучат дали ќе оди во посебно основно училиште или во редовно. Но мислам дека тука прават родителите голема грешка, затоа што такво дете може да биде изложено на дискриминација, на исмевање од другарчињата. Тие имаат по 10, 11, 12 години, тие не се свесни што е аутизам и често пати можат да се исмеваат со ова дете и тогаш тоа дете, или со друг вид на попреченост, тоа дете може да отиде во, велиме ние медицинарите, во психотизација, односно да добие коморбидни состојби во смисол на влошување на клиничката слика, да добие некои психички симптоми кои што ќе влошат дополнително самата природа на нарушувањето, во конкретен случај аутизмот, или може да се случи и со другите видови на попреченост, значи кога се инсистира по секоја цена да се оди во редовно училиште. Кога сме кај во однос на само застопување, тоа е сега ќе ви кажам конкретен пример. Пред еден час во мојата канцеларија дојде лице со Аспергер синдром, тој спаѓа во аутистичниот спектар на нарушување, од Германија, со високо функционален Аспергер, значи со висок коефициент на интелигенција, да бидам појасен за вашите гледачи.
и имавме една одлична комуникација. Он студира фотографија во Германија и сега оди во многу светски земји, го проучува аутизмот, прави фотографии, сака да дознае ситуацијата во секоја земја посебно и се залага за поголемо самозастапување на лицата со инвалидност. Ние тука како институт за дефектологија со подршка се разбира на владиниот и невладиниот сектор, мораме повеќе да работиме на тоа самозастапување или self-advocacy, што го викаат англосаксонците, бидејќи тука многу малку имаме сторено како држава на самозастапувањето на лицата со инвалидност. Зборуваме за градските средини, родителите сакаат да ги вклучат во општеството, во училиштата. Што е со руралните? Таму пак во руралните е многу полоша ситуацијата. Да. Уште полоша во руралните средини, затоа што таму нема доволно и кадар, и свесноста на населението е на малку пониско ниво. Таму повеќе има предрасуди, тоа е со студии сме го докажале ние на институтот, со наши дипломски работи на наши помлади колеги кои што ги даваме. Значи, помалку се за инклузија и родителите многу малку се запознаени. Исто така, нема доволно... Може ли да се допре до тие родители? Постои ли... Може, секако може да се допре, но треба тука многу повеќе, да речеме, средства, проекти, вложување од страна на ресорните министерства за труд и социјала, за образование и наука, за да се допре, да речеме, до тие родители. Ние правиме често кампањи како сдружение, но спорово да работите во таа насока. Треба повеќе да се... Да се може да сам добро за професорот. Да, ќе му дадаме предност на гледачот, ако може да си ја запомните мислата. Добар ден. Добар ден. Дали се исклучи? Ајде да видиме на другата линија дали е се уште гледачот. Добар ден. Ало? Повелете во програмот сте. Ало? Да, повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Имате тема за хендикеп, за кој што многу години не се дискутирало и не се прифаќале тие лица. Меѓутоа и ја и како медицинско лице. Треба да се отвори една установа, кога родителот станал веќе 80 години, седнопираното дете веќе 50 години, кој кого треба да гледа, ве прашувам. Дали може на тие родители да им се излезе во сусет на некој начин или да се отвори некоја установа да се прифатат? Нешто треба да се направи стварно. Јас имам прилика во неколку семејства да видам како родителите стана по 80 години, хендикепирано дете е 50 години веќе. Кој кого треба да го гледа? Треба да го избања, треба да го однеси негде, не може ни по скали да го симни. Не знам што да ви кажам повеќе. Ај, кога се и маж и жена, ако ќе остане само со таткото, што ќе прави? А такви ги има многу во Скопје. Ви благодарам, пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Имате убав ден. Имаме решение за... Па, ајде јас да одговорам на кусо, па потоа да му дајаме збор, нели, да не испадне дека сега јас премногу зборувам. Значи, ова е еден од многуштото на проблеми. Јас цело време тоа го говорам и го говорам и пред надлежните органи, но многу слабо имаат слух авторитетите, особено за аутистичниот спектр на нарушување. Значи, најголем проблем во таа категорија, а и во останатите, слепи и слабовиди, е што по смртта на возрастните родители, со возрастните лица со инвалидност. Тука исто така мора да се направи национална стратегија, бидејќи не постои, а во високоразвиените земји постои национална стратегија за инвалидноста или за секоја посебна инвалидност, ако сакате. Например, постои во Канада национална стратегија за и во САД за лица со аутистичен спектр. И јас и на минатата влада и на ова, сега не сум имал конкретни преговори и разговори, но вака јавно, кога настапувам во медиуми, го потенцирам овој проблем, дека потребна е национална стратегија и во таа национална стратегија би се решили и проблемот со вработување, за кој што и подоцна би кажал нешто, да, една поразителна наша студија и така. Еве, сега може колегата да... Да, мислам, многу добро прашање, прашање кое што, мислам дека... Не треба се размислува само во однос на отварање на нови центри. Она како што кажа професорот, пред се мислам дека ни треба еден стратешки пристап за тоа како да се реши проблемот. А кога велам дека не треба се размислува само за отварање на нови центри, мислам и на подобрување на капацитетите на моменталните специализирани институции. Значи, состојбата во повеќето затворени институции не е најдобра.
Нашето истражување покажува дека имаме прилично слаба како инфраструктурна, кадарна, недостаток на кадар, третманот на самите штитеници и слично. Значи, треба прво да се, мислам, може паралелно да се работи и на подобрување на капацитетите на постојните и дневни центри и останати специјални институции, а подоцна се размислува за отварање на нешто ново, затоа што прво мораме да ги засилиме капацитетите на она што веќе го имаме. Оно што требаше да го запомниш пред гледачот околу руралните средини. Да, во однос на руралните средини, значи, сакав да се надоврзам на професорот, покрај тоа што таму имаме, да кажеме, поголема стигма, културолошка затвореност, недостаток на сервиси, на кадар, на услуги, и имаме и она, да кажам, основна, базична физичка непристапност. Замислете вие како е во село, каде што нема асфалтиран пат да се движи лице со инвалидска количка. Да. Во правењето на анализите на политиките за лица со физичка попреченост најдовме на една многу, би рекол, тажна студија на лица кој што беше од руална средина, во инвалидска количка, во местото каде што живе, има основно училиште, меѓутоа, за да отиде до да го продолжи образованието во средно училиште, требаше да патува не знам колку километри, немањето на адекватен превоз прво, второ, немањето на добра инфраструктура го спречува да запише средно училиште, значи до толку се базични таму проблемите. Да. Така да мислам дека покрај таа стигма и покрај, нели, затвореноста, дополнително и економската немоќ, руралните средини се генерално посиромашни од урбаните средини. Да. Истражувањето наше покажа дека доколку имате дете во инвалидска количка, да земеме за пример, 15.000 од вашиот семеен буџет одат на тоа дете. Каде се парите за другите медицински помагала кои што не се покриени од страната фондот? Согласно кост-бенефит анализата која направивме, изнесуваат отприлика околу 80.000 денари, зборам за сите помагала кои што им требаат на лица со физичка попреченост. Да не ги ставиме тука и трошоците за адаптација на дом кои што се огромни. Лицата кои што живеат во рурални средини се економски далеку понемоќни од лицата во урбаните средини. Затоа и многу често кога разговараме на оваа тема, јас секогаш велам дека Скопје и уште 2-3 поголеми градови не треба да се земат како репер, да. Или да се земат како пример каква е состојбата на лицата со посебни потреби. Така. Пред да видиме приказната за Бира, тоа е всушност видео кој што го направи Хелсинскиот комитет. Ајде да го слушнаме нашиот следен гледач. Добар ден. Добар ден, повелата. Добар ден. Убав ден. Канал 5? Да, во програма сте. Добар ден, уште еднаш ќе кажам, ја поздравувам програмата и гостите што ви се во програма. Јас сум мајка на керка со посебни потреби. И се согласувам со гостино дека слабо им се обрнува внимание на овие деца, веќе возрастни, има и мали деца, и, како да кажам, цела Македонија има, не сум само ја, но меѓутоа, за на телевизија, да не речам, и министерката, и сите други што се, за мене ке ни ги бидува и обеќаваат се, но меѓута, еднашка, да бидат прашани родителите, како ние со овие деца се справуваме. Зашто? Затоа што јас сум работела во добра установа и ја чуваше керката татко ми мој. Почина и после требаше да бира или работа, или не се. И нека не се фала дека имаат центри, дека имаат установи. Ја ова јавно, намерно го кажам, зашто сум многу револтирана, со години ова е веќе. И што рече гостинот, после нашето заминување, каде овие деца? Се прават пензионерски домови, точно, и ги има, точно. Зашто не се обрне внимание и за овие деца да има домови? Па родителите што викаат сега, народно ќе го кажам, раат да легнат, што се вика во да не кажам сега ептен, што се вика малце емотивно. Имам изгубен син. 26,5 години. Еве го 15 години ќе прави. Ние тројцата останавме.
А, и друго ќе кажам, упатени се многу родители и го доживуваат тога, дека никој не го интересира и не сакам да го интересира. Ние сами се бориме и ќе се бориме, но меѓутоа, ве молам, поише да се обрне внимание на овие деца. Еден ден имаат во годината, 3 декември, ден на инвалидите. Джабе не се обележува како што треба. Се обележува, ма кој? Кој? Минимален број и одбрани да не речем. Ве молам, јас, керката ми е 38 години, тоа не се малце, и сум видела многу поише негативни работи него позитивни. И тоа сето мене ме игнорира. Ме идитира, у ствари. Ме идитира тотално. И ја мислам, треба малце Министерството за труд и социјала да обрне, уш, не да обрне, не обрнува до сега, тоа е минимално шо обрнува, али стварно да се посвети и со лицата за посебни потреби. Без разлика, дали се уколичка или не се уколичка. Јас дали одзимам време, сакам уште нешто да докажам. Само накратко ќе мобилност. Зимаат само деца, што се во количка. Не негирам јас тоа. Може, што се вика и овие со посебни потреби, да биде у количка. Спремна сум на се. Но меѓутоа, барем пола пари да се дадат и на тие деца, и на овие деца. Затоа што ако ги споредиме негите околу овие деца, ако ги споредиме, сега, што вика, леле Боже, балк е количката за народ. Не. Со количката може да си стопли јадење, да си свари кафе, додека да речам, не мојот случај, има многу случаи из Македонија. Ако ја облечам, ќе биде облечена, ако и ставам да јаде да наранам, ќе биде на ранета. Има и со моториката што не се добри. Не само што се со парализа и ова и она и сето тоа, ама и сум била по состаноци во здружение, не е важно во кое здружение, не сакам више да одам затоа што гледам ни милиметар не се мрнува. Добра, ви благодарам за... И да не ве задржам, поздрав до гостите. Поздрав и до вас, благодарам. Ви благодарам за јавувањето. Па добро, ова е системски проблем, да, кој што го наведе господијата и системот на социјална заштита, прво, има една малку, би рекол, нелогична одредба, кај децата кои што... лицата со попреченост кои што примаат така наречен специјален додаток и живеат со своите родители, прво тој додаток е значително помало отколку додатокот кој што го земаат згрижувачките семејства да згрижат лица со посебни потреби. Значи тоа е прво една од работите и нелогичностите кои што ние лобираме и застапуваме да се промени во новиот закон за социјална заштита. Другата работа е токму една од препораките, односно заклучоците кои што излезе од овие анализи кои што ги спомнуваме, дека имаме недостаток на професионален асистент кој што би бил со лицата со попреченост што во процесно образование, што надвор од процесно образование, да. Односно би му асистирал при секојдневните активности, тоа значи да биде покриено од страна на буџетот и од страна на државата еден вид на поддршка. Да. За анализите што сте ги направиле и препораките што следуваат од тие анализи и истражувања, ќе зборуваме малку кон крајот. Сакам да ја видиме сега приказната за Беира, како што кажав, пред да ја вклучам гледачката, па ќе продолжиме со разговорот во студија. Значи, тешко е за секого, па и за мене, но понекогаш човек треба и среќа да има. Ја имам среќа што навистина имам огромен број на пријатели. Имам добар круг на луѓе. На работа се снаоѓам со тоа што идам од дома до работа сама, со бело стапче. Во просториите каде што работам се снаоѓам сама, но се како ми помагаат и колегите. Да не заборам да кажам дека сум и на факултет на специјална едукација и рехабилитација односно дефектологија, веќе трета година. На факултет најчесто доаѓам со придружба со некого, затоа што понекогаш времето не ми дозволува да одам сама, затоа што морам да се вратам на работа, доаѓам најчесто за полагање. Треба многу работи да се сменат, од некаде мора да се почне. Јас би кажала да се сменат, значи да се внимава на тоа. Еве мене лично што ме засега,
да бидат чисти улиците, да се сечат гранките многу често, затоа што и тоа е голема препрека. Се ставаат специјални патеки, но не такви да бидат што би се ваделе. Точно да се вградат патеките, за да се обележи каде може да одат слепите лица. Во однос на образованието, би сакала да има повеќе книги за нас. Мислам, тоа не е тешка работа, затоа што тоа се неколку факултети, каде што ние студираме и би можеле да студираме, да се направи, да имаме или барем на електронска форма, или на Браево писмо. За жал кај нас, најчесто ние се предлагуваме на обштеството. Речеме, еве, би земала еден пример, кога одам во продавници, многу пати ме прашуваат како ги разликувам парите или како се снаѓам со парите. А многу малце луѓе знаат дека, да речем, илјадарката е поголема од 500-ката. И јас така си ги мерам, да видам кој е поголем, и така си ги подредувам, илјадарка, 500-ки, 100-ки. И најчесто си знам колку носам во себе и така си пазарам. Ете, семафори има некаде ставено звучни. Јас, како што кажам, не идам по семафори, ама и тие мислам дека не се толку соодветни, затоа што полекош ми мене ме збонуваат ставени на една иста страна. Може би и грешам, ама за мене се некако збонувачки. Значи, користам јавен превоз, но најчесто користам со некој, со придружба. Во однос на јавниот превоз би спомнала тоа што сега знам дека има звучни, нели, за станиците кажува звучно на која станица си. Можам да препорачам да тие да се користи често, а не да се пушта цело време музика и да се заборава дека треба да се пушта звучно за да слушнат луѓето кај се и каде треба да се симнат. Значи, кога сакам да посетувам некој културни настан или кога сакам да излезам во кафич, тоа најчесто го правам со моите пријатели. Пристапноста во театрите и кината си е иста, значи не знам ни дали има рампи, ни дали има. Сам мислам дека не можеш да се снајдеш, затоа што и да отидеш сам, не знаеш ни во која просторија да влезеш, па и карта дали ќе се изведеш. Значи, јас сум човек што сака да е надвор, што не сака да е дома. Посетувам кафичи, посетувам концерти, многу театри, значи нонстоп сум по театар. Концертите ми се слабост, мислам дека сите пари би ги дала за такви нешта. Да, тоа би се приказната за бира. Тоа што најмногу и пречи го кажа и самата, каков е сега пристапот? Има ли? Јас од кога паметам цело време е пристапот до институциите, до културните институции. Ден денеска е исто. Не е решен, да. Да, не е решен комплетно проблемот. Покрај, значи, физичкиот пристап, проблем е и достапноста. Меѓутоа, еве да кажеме дека дел од институциите се пристапни и оние кои што велат дека се пристапни, дел од нив се само делумно пристапни, имено имаат само пристапна рампа на влезот, меѓутоа после тоа немаат ни прилагодени ходници, лифтови и слично. Ќе ви кажам со еден поразителен податок дека помалце од 18% од училиштата имаат пристапна рампа, дури и специалното основно училиште Златан Стремац нема функционална пристапна рампа, а од оваа бројка нешто помалку 10% се комплетно пристапни внатре. Значи, говорам со пристапни лифтови и тоалети. Тоа е едниот проблем со пристапноста. Другиот проблем со пристапноста е што, да кажем, одредени услуги кои што ги имаат лицата со посебни потреби, им се пристапни, меѓутоа имаат проблем со нивно користење. Као, например, не знам, ако ја знам за пример, гласачкото право на лицата во колички. Доста често тие гласаат во некои административни згради каде што гласачките места им се наоѓаат на втори, трет спрат, се они може да го остварат правото, но и така да дојдат до третиот спрат. Пултовите за гласање, да кажеме, не се прилагодени, кутиите не се на прописна висина. Така да иако навидум им е достапно користењето на ова право, немаат пристап до него. Да не зборам во здравството, да кажеме, многу мал дел од здравствените установи се комплетно пристапни. Нема ниту еден гинеколошки стол во Република Македонија кој што е пристапен за лица со инвалидска количка. Така да прашањето на пристапност најчесто се поврзува на она физичка пристапност и пристапност до влезот на институцијата. Меѓутоа е многу подлабок и по-комплексно. По-комплексно, да. И никој не размислува за внатре во самиот објект. Ние како факултет, да влезе, првите воведовме и лифт на филозофскиот факултет, уште некаде 2000-та година се направи тоа со една донација, сега да не правам реклама.
на една невладина организација тогаш во тоа време и, да речеме, на филозофскиот има, ама на другите нема. Рампи се направија, точно е тоа што го кажа колегата, но внатрешното или тоалетите не се адаптирани за лица со телесна попреченост и инвалидност. Така да, имаме гледач. Добар ден, ви благодарам за трпенијето. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. За во емисијата сум. Во програма сте веќе? Ве слушаме? Во програма сте, повелете? Јас сум родител на дете со пречки во психофизичкиот развој. Ве слушам? Да, и често пати се соочуваме со проблеми во смисла на тоа околу нивните права, кои што им следуваат според Законот за социјална подпора. Кој 6 месеци или... Да? Малко имаме проблем, не ве слушаме. На секој... Ало, јас ве слушам? Да, сега ве слушам, добро е. Значи, на секој 2 години да ги повикуваат за да утврдат дали лицата имаат потреба од нега. Па ви се молам, тие деца од раѓањето до нивната возраст на која што се во моментов може ли да се подобрат? Кој очекува дека тие деца ќе се подобрат и со цел да им се скини тоа? Да, значи, да немаат право на... Значи, тоа е нонсенс. Затоа го молам господинот, кој што преска кажа дека како може ти дете на секој 6 месеци да го повикуваш за да му утврдиш помош. Плюс згора на тоа што и тоа се плаќа. Ние тој преглед кој што треба да го до таа комисија го плаќаме, негде околу 2000 денари ни земаат за да го оствариме тој преглед, за да се направи тој преглед до тие комисии. И е многу кусо околу таа мобилност, што ја комплетно ја поддржувам претходната гледачка што се јави. Мобилност, јас не знам тие луѓе што подразбираат под мобилност, кои што го напишале тоа во законот. Како можеш ти да не му дадеш на дете мобилност кој што не знае да се ориентира ниту во време, ниту во простор, а едноставно затоа што не е во инвалидска количка и сега да не му дадеме помош? Па да му ги скршиме нозете и да биде во количка комплетно за да му се даде. А само ако се направи некоја проверка, какви се не лица земаат таа мобилност, ја земаат, тоа е ужас. Тоа е ужас. Луѓе во редовен работен однос кои што се здрави потполно имаат користа таква помош која што во одреден момент може да ја стекнале правилно, меѓутоа за несреќа наша таа помош се стекнува еднаш за секогаш. Добро, ви благодарам. Во интерес на времето морам да ве прекинам за да им дадам збори на гостите. Ке се согласите со она што го кажува нашиот гледач? Со господинот ќе се согласам јас. Во право е, има одредени состојби кои што многу малку би можеле да се подобрат. Има други состојби во нашата практика, каде што има подобрување, но едноставно за сите видови попречености излекување не постои, така што нема, не знам зошто е тоа воведено на секој 6 месеци и уште плюс да се изложува, така да тука на дополнителни трошоци, тука ќе мора државата системски повеќе да го реши овој проблем и да не ги изложува на такви дополнителни трошоци лица со кои што имаат, например, одредена генетска диагноза за тешка инвалидност, телесна, и при тоа проследена со психички нарушувања. Тука не може да се очекува многу подобрување, така да таа треба да биде дадена и може, евентуално, ако сакаат да прават повторни анализи, може по 5 до 10 години, а не на 6 месеци. Така да, тоа е моје мислење. Куси сме со времето, уште многу малку, имаме уште малку прашања. Се охрабруваат ли луѓето да пријавуваат случаи со прекршување на правата на лицата со посебни потреби? Само на кратко. Да, како што кажав на почетокот, значи подигната е свесноста. Имаме зголемен број на лица кои што пријавуваат прекршување на права, најчесто тоа дискриминација врз основа на попреченост. Увидовме дека тоа се системски проблеми или проблеми кои што постојат по долго време. Меѓутоа, ете, во последнава година имаме зголемен број, што ни дава, ете, малце за право да кажеме дека визави на прашање за кампањите, дека кампањите, ете, вродиле со плод и дека свесноста е покрената. Дијапазонот на прекршени права се движи од повреда на гласачко право, дискриминација во пристап до образование, дискриминација во пристап до, не знам, добра и услуги, вработување, така да, да, се охрабруваат. Здружението за аутизам има бројни проекти? Да. 2018-та, што е во план?
Па 2018-та ќе еве треба да го довршиме тој проект кој што е европски за едукација на родителите како да работат со децата кои што имаат аутистичен спектар, како да се справат кога се во предизвикувачко однесување, како да ги едуцираат за исхрана, како со сексуалниот нагон кога се во пубертет, на пример, и адолесценција. Тој треба да се доврши негде до август и се планираат нови проекти, на пример, и вклучување во арт терапија, сликање, има една најава сега да видиме дали ќе го добиеме тој проект во врска со децата со аутизам и повозрастните да прават уметнички фотографии, па да се прават изложби. Ние во последните 6 години забележуваме по зголемена јавна свесност од моментот кога почнавме нели да ги организираме тие јавни собири пред споменикот на мајка Тереза, па одењето кај председателот на Република Македонија господинот Ѓорги Иванов, турнири на фудбал со звездите на Вардар, најдобрите фудбалери на сите времиња во Македонија. Бројни проекти, да, само накратко да. Мораме ни одбројува часовникот, што е она што го кажуваат анализите и истражувањата, кои се препораките? Ке гледам на накратко што можам. Значи, анализите се во 4 клучни области кои што влијат на квалитетот на животот на лицата. Тоа се социјална заштита, здравствена заштита, вработување и образование. Секаде се лоцирани клучните проблеми и се дадени препораки кои што треба да бидат до надлежните министерства и до владата генерално. Препораките најчесто се однесуваат на промена на одредени политики, на дополнување на закони, на дополнување на правилници. И имаме одредени препораки кои што се однесуваат на зголемување на јавната свест. За поздравување што веќе сме вклучени и добиваме повици за учество во работни групи за изработка и дополнување на овие закони. Се надевам дека и во иднина ќе продолжиме да бидеме активни чинители во овие процеси. Препораките кои што ги имаме во овие истражување ќе влезат во наредните политики и ќе бидат имплементирани. Се чини дека не исцрпна тема. Кратко ни се чини времето што го поминавме околу 45-50 минути. Ви благодарам што бевте денеска со отворената програма и ва поканувам повторно да бидете и утре со нас од 10 часот. Имајте убав ден.